Првиот човек на Комерцијална банка Хари Костов во јануари годинава бил на распит во Обвинителството за организиран криминал и корупција. Обвинителка го испрашувала за случајот Банки, во кој се оштетени македонски компании за десетици милиони евра. Непосредно по повикот, обвинителката Лидија Раичевиќ, која го водеше случајот, не беше реизбрана за да ја заврши истрагата за овој случај. За предметот Банки постапуваат две обвинителства, но истрага води и финансиската полиција. Во двете пријави на МВР, банкарите се ословени како криминална мрежа, која со измами и лажни трансакции испумпала десетици милиони евра од познати македонски фирми. Блиски луѓе во управните и надзорните одбори на банките, иако не смееле, самите на себе си одобрувале кредити. Подоцна со парите затворале ненаплатени кредити од физички лица и фирми, докупувале акции и го окрупнувале капиталот на банките. Оштетените обвинуваат дека Македонија со години е заложник на банкарско подземје, а кочењето на истрагата е поради разни центри на моќ контролирани од банкарите. Утврдив дека на определени места во моето книговодство, нели, на определени конта, за тој што разбира подобро, има големи суми на пари кои не сум ги побарувал, не сум ги долгувал, а искочи дека долгувам, на пример, 9 милиони према Фершпет, 9 милиони денари. Кај требаше, што требаше парите, све го добијав на СМС порака и парите кај мене останувале на сметка од денеска за утре, единствено ако стигнат после 4 сат, кога се затвара клирингот и не може да се реагира. А инаку во истиот момент, кога Како доаѓаат, одма се префрлаат таму кај што ќе побараат да се префрлат. Државата затаила, оштетените реагирале на Народната банка, Катастарот, Комисијата за хартии од вредност, Антикорупцијската комисија и други државни органи останале глуви. Че се работи за финансиски тероризам кон Република Македонија. Користејќи ги неповрзаните лица, една група на бедни луѓе, сега зборам во моралот бедни, значи тоа се екстремно богати, успеале да ја стават државата во заложничка улога. Запознавањето со доктор Аџол се случи буквално во самата банка, кога бев повикан од еден од генералните директори или членови на управен одбор, Делчо Крстев, кој ме повика да разгледам ситуација на една болница која што е кај нив на некој начин заглавена со кредити. Кога требаше да се одобрат први побараните 600.000 евра, банкарите не оценија, ни кажа дека нема да добиеме 600.000 евра, туку ќе добиеме позитивна оцена од милион евра нов кредит, меѓутоа 400.000 евра да ги вратиме назад во банка. Банките ги искористиле потписите и довербата на клиентите, бланко вирманите за плаќање и бизнис плановите. Нивните сметки биле користени за да се прикрие криминалната шема на банкарите. Како може ова да се случува во нашава држава, да се перат пари од Кичево во Кичево или од Скопје во Кичево, мене ми е нејасно. Да се перат пари, еве, на Фарските острови, Белинезе, вамо, тамо. Додека обвинителството повеќе од 5 години се мисли дали има кривично дело, банките преку извршители досега на оштетените им одзеле над 400 станови, бензинска пумпа, болница и милиони евра. Како може банка да го зема моја болница преку извршители, а не може ова куќа да го зема по извршители и да ми го дава, а да ми створи такви проблеми да не можем да се приближам во куќата? Инвестбанка е сопственост на Фершпет. Хепос е сопственост на Фершпет. Комерцијална банка има сопственост на Фершпет. Мак Прометем е сопственост на Фершпет. Единствениот кој што не е сопственик тука е Кувос.